Албанска амбасада во Скопје организираше приеми и заедничко следење во живо преку видео бим на крунисувањето на новиот крал. Кралицата Беатрикс ја водеше монархијата од 80-та година се до денеска, кога се повлече и престолот му го довери на својот син. Новиот холандски крал е најмлад европски крал. A monarchy in which имаме монархија во која што парламентот сепак има најголемата моќ. Или кога што се шлекуваше имаш починател сопруг на кралицата Беатрис, мојата сопруга е всушност кралица на една република. Кралот ќе се заколне пред двата дома на парламентот, со кој што ќе председава председателот на Сенатот. Експлозијата што вчера одекна во зграда во центарот на Прага и во која беа повредени 43 лица, од кои еден потешко, предизвика материјална штета од 400.000 евра, информира од осигурителната компанија каде што било сигуран имотот. Според полициски извори, причина за експлозијата е истекување плин од гасоводната мрежа. Според бројот на повредените, ова е најголемата несреќа од такви размери во Чешка. Меѓу повредените има и 6 иностранци, но како што соопшти македонската амбасада во Прага, нема македонски државјани. Американските власти открија траги од женска ДНК на една од бомбите кои биле користени за време на нападот на бостонскиот маратон. FBI според дел од медиумите проверува дали пронајдената ДНК е на вдовицата на Тамерлан Царнаев, загинатиот брат осомничен за нападот, Кетрин Расел. Според нејзиниот адвокат, таа целосно соработува со истражните органи. Од друга страна, руските безбедносни сили открија дека Тамерлан Царнаев одржувал контакти со осомничените радикални исламисти на Кавказот, со кои разменувал и електронска пошта. Шејкот Хамад бин Калифа Ал Тани, емирот од Катар, купил 6 грчки острови во Јонското море, пишува лондонски Гардијан. Како што пишува весникот, Грција на оваа приватна сделка на емирот од Катар гледа како можност оваа земја во Персискиот залив, богата со нафта и газ, да помогне во извлекувањето на грчката економија од кризата. Катар би требало да биде во пакетот меѓународни инвеститори кои треба да вложат околу 1 милијарда евра, што би помогнале за спасување на Грција, но и за релаксирање на состојбата во еврозоната.